Махабхарата и ветските текстови и нивното толкување. Описи на вонземјани и вонземски суштества во ветски списи. Полемиките се појавуваат кога религијата ќе се соочи со фактот дека има посета на интелигентни суштества од други планети, во многу случаи од античко време до сега. Ветската литература како основа на хинду религиозните учења е еден од многуте религиозни ресурси што може да се користат како референца за ова истражување. Ова видео има за цел да разјасни дали ветските списи споменуваат за вонземски живот или за интелигентен живот надвор од планетата Земја и да вклучи категории на вонземски живот како што е споменато во ветските списи. Користените методи се од проучување на литературата и документираното. Резултатот од студијата открива дека ветските списи, особено 4 веди, Пураните и Итихасите, јасно споменуваат за постоење на вонземски видови и вонземски суштества и нивните интеракции со луѓето уште од ветската ера. Овие хинду текстови опишуваат летечки вимани и детали од античка нуклеарна војна. Хинду ведите се преполни со фантастични приказни за боговите и нивните моќи и епски битки кои наводно се случиле одамна. Овие хинду митови зборуваат за благородни богови кои се борат против злите сили и за летање со вимана и нуклеарна војна. Дали сме сигурни дека ова биле само митови и легенди или се вистински записи? Вимана технологија. Објектот што лета наречен вимана е опишан во древните текстови на хинду санскрипт и тие се летечки машини со различен степен. Зборот вимана во превод значи се измерени или преминување и биле машини управувани од боговите, слично како колите во библиските текстови, особено онаа што е забележано во визијата на Езекиел. За кочијата, овие летечки летала доаѓале во сите облици и големини и можеле да патуваат со различни брзини и растојанија. Некои биле копнени и поморски возила, додека други летале понекогаш се до месечината или подалеку. За некои од овие летала и објекти можеме да видиме и ден денес цртежи на карпи во пештери и во некои стари записи. Најпозната документација за древните летечки машини вимана доаѓа од Виманика Састра, превод од почетокот на 20 век. Многу извештаи за технологијата вимана се пронајдени во античките ветски списи. Детали за цртежите на низа објекти, вклучувајќи ги и изворите на гориво, што се користеле за нивното напојување, иако некои може да бидат збунувачки. Во преводите се зборува за одредени елементи и минерали кои ни се познати како мика, живо сребро и жива, но се споменуваат и чудни течности наведени како мед, кои можеби биле непозната супстанција со сличен вискозитет или изглед на пчелниот нектар. На врвот на секој хинду храм или пирамида може да се најде вимана, а често тие се заоблени предмети како чинии, за кои одредени теоретичари веруваат дека биле возила на вонземјани. Ерих фон Даникен посочува дека модерните гледки, кои ја создаваат нашата перцепција за НЛО, изгледаат многу слични на виманите од античка Индија. Фон Даникен исто така истакнува дека приказот на Шива, како лета на неговата птица Гаруда, лесно можел да биде примитивен опис на авион или вселенско летало. Гаруда бил познат по фрлањето бомби, летањето до месечината и носењето на Шива на различни локации низ сончевиот систем. Во обидот да им се објасни оваа гледка на идните генерации, приказната на постарите за Бог што лета наоколу на джиновска птица или кочија. Може да звучи смешно и да се смета само за митолошка, за оние кои можеби никогаш не биле сведоци на тоа. Кога ќе ги погледнеме поблиску овие вимани, описите на звуците што ги создавале и начинот на кој изгледале, кога полетувале почнуваат се повеќе да не ликуваат на млазен погон. Еден превод на пасус во ветската Махабхарата опишува вимана, а тој пасус гласи вака: Виманата имаше сета потребна опрема, не можеше да ја освојат боговите или демоните, израчеше светлина и одекнуваше со длабок татнеш. Неговата убавина ги маѓа псалмовите на сите што ја гледаа. Висвакарма, господарот на неговиот дизајн и конструкција, го создаде со моќ на неговите строги мерки, а низиниот преглед како оној на сонцето не можеше лесно да се отцртува.
Пасусите зборуваат за групата на Кришна и епскиот херој Бхагавад Гита Арџуна, опишувајќи го патувањето со вимана во небесата каде што видел илјадници коли во воздухот и друга огромна вимана, висока 7 ката, слично како патувањето на Енок во кочијата на тркала. Ван Даникен вели дека верува дека ова би можело да биде примитивно толкување на патувањето до матичниот брод, од каде што можеле да потекнуваат многуте вимани видени на земјата. Нуклеарната војна на дрона Парва. Едно од најчудните приказни за древните хинду веди доаѓа од преводот на дрона Парва, седмата книга во Махабхарата. Книгата го опишува дрона како воин назначен за водач на војската во војната Курук Шетра и неговата смрт во таа битка. Приказната се вклопува со темите видени на друго место во Махабхарата и други антички текстови кои детализираат тешкоти на војната, но оваа конкретна книга дава некои описи кои звучат морничево слично на ефектите од нуклеарна војна. Експлозии кои израмнуваат се, животни кои врескаат и зафатени со пламен бебиња на трудници кои умираат и метален оклоп кој се топи на кожата на воините кои ги носат, сето тоа звучи како резултат на нуклеарна експлозија. Споменува птици кои паѓаат од небото поради еден проектил наполнет со сета моќ на универзумот и светло како илјада сонца. Исто така пишува и го здогледавме небото, она што ни изгледаше како маса од црвен облак што личи на жестоки пламени од пламен на оган. Од таа маса блеснаа многу блескави проектили и огромни крици како бучева од илјада тапани удирани одеднаш. И од него паднаа многу оружја, крилести со злато и илјадници громови со силни експлозии и многу стотици огнени тркала. Дали овие црвени облаци личеле на запален пожар и последователната смрт и уништување во древните списи кои ги опишуваат ефектите од нуклеарниот испад. Примитивната технологија од тоа време не можела да биде изложена на било каков вид на зрачење, иако описите на умирање на бебиња на бремени мајки звучат многу слично на ефектите од изложеност на радиацијата. Откако ја развивме атомската бомба, што беше фрлена врз Хирошима и Нагасаки, Роберт Опенхаймер дури го цитираше Бхагавад Гита, велејќи: сега станав смрт, уништувач на световите. Чудно е што Опенхаймер, кој ја разви бомбата, исто така бил изучувач на санскрипт, а некои ја споредуваат неговата приказна со онаа на Арџуна. Во Бхагавад Гита, Арџуна мора да бил убеден да се бори во битката во која не сакал да учествува, поради морална дилема која некои ја споредуваат со колебливоста на Опенхаймер во развојот на бомбата. Необјаснето уништување на Мохенџо Даро и Харапа. Остатоците од две древни цивилизации во долината Инд, во денешниот Пакистан и Индија, ги збунуваат археолозите со децении. Овие градови биле напуштени одеднаш случајно околу времето на изградбата на големите пирамиди во Египет и покрај тоа што со векови биле просперитетни центри на технологија и култура. Мохенџо Даро особено се чинело дека бил срамнет со земја или пропаднал по 600 години населување. Дали ова може да биде локацијата на она што можеби било античка нуклеарна војна? Мохенџо Даро и Харпа се аномални не само поради нивното напуштање од страна на луѓето што живееле таму, туку и поради нивната неверојатна напредна технологија и децентрализирано секуларно општество. Археолозите утврдиле дека распоредот на овие два масивни града покажува доказ за егалитарна цивилизација без посебна хиерархија или елитна владеачка класа и веројатно управувана од избрани функционери. Урнатините на Мохенџо Даро покажуваат внимателно урбанистичко планирање, напредни системи за наводнување и одводнување и 900 квадратни метри водонепропуслива заедничка бања, која била исполнета од реката Инд. Оваа цивилизација се простирала на повеќе од 500 хектари и поддржувала население од некаде помеѓу 20 и 40 илјади граѓани. Харпа, која пропаднала во исто време со Мохенџо Даро, била подеднакво напредна со амбари и надградби и пресметани практики за тргување. Овие цивилизации имале друштвени игри како шах, тргувале со скапоцени камења и накит и ја ценеле чистотата и хигиената. И двете биле цивилизации со просперитетни култури и исчезнале одеднаш без трага и глас и објаснување.
Дали ова кажува дека можеби тоа е резултат од нуклеарна војна? Со искупувањето на Мохенџо-Даро откопаа скелети на семејство кое се држало за рацете, изгледа дека се срамнети со урнатините и пепел, што ги покрива како да умреле во ненадеен и непредвидлив настан. Некои извештаи велат дека слој од радиоактивен пепел бил пронеден во почвата пред да се ископа локацијата, што ја надополнува теоријата за нуклеарен настан, што би можело да биде причина за уништување на овој древен град. Меѓутоа, овие тврдења се донекаде неосновани, со недоволни докази за да се подржи откривањето на овој радиоактивен материјал. Сепак чудно е што овие два високо напредни града и цивилизации доживеале апокалиптични настани во исто време, додека биле сместени во истиот регион, но сепак се оддалечени со многу милји. Без разлика дали овие приказни пронајдени во древните ветски списи навистина даваат доказ за нуклеарна војна или не, тие се чини дека барем опишуваат некоја неверојатно напредна, апокривна технологија. Дали навистина можело да има летечки објекти и нуклеарен настан, што ги избришал овие две древни цивилизации, како онаа опишана во Махабхарата? И ако е така, дали овие богови кои стоеле зад оваа технологија всушност биле вонземски вид со напредна технологија, што е вообичаена за нас денес? А сега останува на вас да процените сами дали е ова вистина или се само митови и легенди. Доколку ви се допадна видеото, ставете subscribe или претплати се, кој е потполно бесплатно. Оставете еден лайк или пишете во коментар, доколку сакате видео на некоја тема. За вас може ништо не значи, а за каналот значи многу и би ми било драго да го прочитам и вашиот коментар. Ви благодарам за вашето одвоено време.